Добро во моето ново видео. Во ова видео снимаме повторно Clash Royale и снимаме Brothers Deck. Значи, знам дека звучи малку смешно, но тоа кај овие карти, што овие карти, сите од нив имаат брада. Royal Giantот има брада, Knightот има исто така, Hog Riderот, Wizardот, али сите овие кои ги користиме, се извинувам тоа, имаат брада или мустаки, како и да е, бркови. И имам само еден спел, тоа е Зап, затоа што не можам без него. Тоа е невозможно. И овој дек е прилично скап, кошта 4,5 еликсир. И не ми се верува дека ќе направиме нешто добро со него. Би можеле да појачаме некои од овие карти, но не. Ми требаат пари, затоа не би го направил тоа. Добро. Значи, тоа што сакам да го кажам во ово видео е еден голем поздрав до Мартин Темелков или Темелковски. Мислам дека е Темелков, затоа што тој веќе во неколку видеа ми вели да го поздравам во видеото. И ете, значи, сега во видео еден голем поздрав до него и ти благодарам за поддршката и за тоа што ме гледаш мене на YouTube. Добро. Одиме Wizard. Wizard. Оу. Така, тој направи добар ден. Колку мразам Мортар. Зошто го користи Мортар? И сега па уште што е најлошо, ми го напаѓа Wizardот. Тоа не е ни малку добро. Мислам дека тој Мортар ќе биде уништен. Да, Мортарот е уништен. Добро. Се држиме добро. Не е лошо. Деков е многу скап и немаме баш добри напади со него, но се држиме добро. Значи, сега ќе одиме со огромен пуш. Одиме Elite Barbs заедно со Барбаријан. Значи, каков напад е тоа? Оу, и каков лог е тоа? И каков зап е ова? Oh my God. Ај, спирит. Па зошто си стигнал до Арена 8 и си се вратил дури тука? Тоа не ми е јасно. Стигнал до Арена 8 и се вратил тука, за сега да ни прави тролови. Почно не трол, него Ice Spirit ми користи и тоа многу ме нервира. Одиме сега една хога десно, а лево Royal Giant. Добро, тоа може да го збуни малку. Skeletons. Зошто Skeletons? Зошто? Во ред. Лево мора да се одбраниме, одиме Knight. Мислам дека Knightот ќе биде доволен за да се одбраниме. А десно одиме Принц. Добро. Сега спремаме Зап, десно. Може би Зепот ќе биде потребен лево, а не десно, како што планирав. Мислам дека успеавме. Да, успеавме. Му отиде едниот тавер, одлична игра. Одиме хога тука, брзо. Уште една Мортар го стави баш кога јас ја ставив хогата. Ох, тие Мортари прават одличен, одличен демидж на мене. Добро, ќе одиме сега со сѐ што имаме. И да, првата рунда ја победивме. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Победа! Нема друго што да кажеме, освен одиме во втората битка, прва победа и Golden Chest. Добро, а не е лошо. Ќе го ставиме Golden Chestот да не се отклучува. Добро, значи можеме да започнеме со другата рунда. И сега одма напаѓаме со Hog Rider. Спремаме Зап во случај на Skeleton Army. Е, те знае, Skeleton Army и Зап. What the... Wizard, не знам, окей, и тој. Не знам што се случува. О, ми отиде таверот. Не, Inferno Dragon. Проклет да си, Inferno Dragon. Проклет да си. Колку те мразам. Не. Колку го вразумив едно драгенот. Тоа е нешто. Како да ја имам таа карта, но ја немам. Ја немам. Елит Барбарс. Одиме ние со истото. Океј, значи, одиме сега Барбарианс. Ќе се браниме со сѐ што имаме. Добро. Се спремаме за напад. Нема да биде баш најдобар напад. Гоблинс. Oh my God. Ова нема шанси да биде победа. Тоа што толку си има карти на добар левел. И тој е 10-ти левел. И тоа е малце превише. Принцот не го искористивме ниту еднаш. Сега, за сега, но ќе го искористиме. Има време. Одиме Royal Giant. Спремаме зеп. Добро. Не знам зошто, ама малце ми заебава Clash Royale, ми заебава. Не знам како да го кажам тој збор. Добро, значи заборавете на тоа. Сакам да кажам дека има малку проблеми со Clash Royale. Ете, гледате, многу време треба дека да се направи нешто. Тоа е, мислам дека е тоа затоа што снимам. Не сум сигурен. Океј, ми отиде и овој тавер. Да, но сепак не ми отиде. Жив ми е. Јеј. Одиме Wizard. Не, елитни барбари, не ги ни забележав. Зеп. Oh my God, не ги ни видов. Не! А, како не ги видов? Oh my God. Како не ги забележав? Добро, има нека, поразот не ни бегаше. Ох. Добро, значи, прва рунда ни беше победа, втора рунда пораз. Со овој брадес дек и да. Тоа беше деков, беше брадес дек. И добро, тоа е тоа што имам да кажам. Дечки, тоа би било тоа од ова видео. Се гледаме во наредното. Чао!